Јас кога почнував во полето на естетска медицина да се бавам со апликација на филери, значи тоа било пред повеќе од 15 години, на македонскиот пазар имаше само еден бренд, кој што се уште актуелен и е еден од постарите брендови, меѓутоа во моментот во Македонија има можеби десетина видови на брендови, кои што некои се ново компонирани, некои се, нели, како што реков, премиум брендови, и секако дека постојат и такви кои што не се регистрирани кај нас како медицински помагала. Каналите како да се стигне до нив, јас не ги познавам, меѓутоа се најчесто, нели, легално внесени од околните земји или од други земји и се со многу ниски цени. Нели, тоа е еден конкурентен пазар кој што мора да биде пробиен со помали и пониски цени. Сега, нешто кога е ново, јас исто сум скептичен кон било што е ново, бидејќи велам потребно е 10 години да помине за да видиме дали тој продукт е навистина ефикасен, дали има многу штетни последици или пак нели, е отпорен на актуелностите на времето и тогаш прифаќам дека тој лек е адекватен и трае, како што на пример во моментот е актуелен Оземпикот за слабење. Знаете, тоа е еден тренд кога нешто се форсира и као е безазорно, а всушност никој од нас не ги слуша негативните последици, барем сега за сега. Но после 10 години ќе видиме дека да, еве излезе најнова студија, например, дека тој го зголемува ризикот од некои видови на карцином. Така да, за новите брендови на филери кои што со дампинг цени, допрева времето ќе каже колку се тие ефикасни, колку се тие корисни и штетни.